Седниците на ДКСК и сето тоа што беше јавно презентирано, беше анонимизирано. Секој представник на ДКСК при презентирање на седниците и на донесените одлуки, мислам се воздржуваше од изнесување на јавни податоци кои што реално јавноста не ги знае, ниту може да ги знае на друг начин, освен на начин на кој што беа споделени, на начин на кој што обвинителството ги докажуваше токму преку пораките. Можете да го слушнете комплетно реферирањето и елаборатот на членовите на ДКСК, кои биле задолжени да постапуваат по конкретни предмети, така да според одбраната апсолутно нема ништо спорно по однос на кривичното дело одавање службена тајна. Одбраната докажува дека токму Небојша Стојановиќ бил овластено лице во термоелектрана, бил нејзин директор. Доставувавме докази по основ на историјати од Централен регистар, со што ја потврдивме комплетната теорија на одбраната.